Тоа е тој надпис византиски од 538 година. Од таа ктитурка. Значи тој е најден за време на Првата светска војна баш до таа црквица е таа што е и однесен во археолошкиот музеј во Софија и сега се чува таму. Археолошкиот музеј во Софија. Ама негде кметот се исплаши, тогаш би исплаши. Ама тие се таму плашливи. Каде што има тука. Аха. Виж како е? Таму има голем културен дом. И селото е вошто големо село. Еве кметството, виж кметство. Голема зграда кметство. Тоа е големо село, еве и тука на почетку имам јас како изгледало старото време. Каде тоа? Виж тука како било селото старото време. А како е сега? Виж какви згради има. Има згради како во градче, како градче. Од пред 44 година, како си дојде чичо ми Ванчо, од Ѓумурџина, бил војник во Ѓумурџина, таму во Егејска Македонија, на морето, Ѓумурџина. И тогаш сладки работи немаше, тој им беше донел едно канче со мармалад. Јас го помнам, него не го помнам тоа, значи садче со мармаладот. Тоа го помнам. Тие двете работи помнам од пред ова. Селскиот војвода Томе Сармаџиов. Значи тој бил селски војвода од таа Михаиловистичката, автономистичката ВМРО. Кога дошле комунистите 44 година го ставиле во затвор, го држале може 20 години во затвор. Томе Сармаџиов. Тој е Васил Белјов. Тој е чичо ми Ванчо. Тој на 22 години убиен. Тој е прв браточет на него, Иван Грамбелов, исто така стрелан заедно со него. Ова е Крум Аџи Радонов, еден командир тамо на партизаните на таа зона, во војна зона, во Пиринска Македонија, тој бил главен. Крум Аџи Радонов бил учител во моето село и бил учител на мајка ми во основно образование, кога учела во училиште. Ова е Васил Белјов, што го обесија во селото, баш една година пред да се случи тоа. Селско тако. Таа е таа книжка. Тоа има овај тврд поес, има и обичен поес. А може да така, видиш што имам направено еден речник на старата македонска литература. Многу се користи таа книга. Речник на старата македонска литература. Откако јас направив таков речник, бугарите дојдо еден Божидар Рајков и една Борјана Христова дојдо тука и јас им дав, тоа беше 1989 година и дадов. Викам, еве една книга и тие ништо не изустија, ништо се збунија. И кога отидоа во Бугарија, веднаш се активираа, за 3 години издадоа тие нешто слично, староболгарска литература, енциклопедичен речник. Веднаш на издадоа тие и сето тоа да го направат дека е бугарско. Јас имам направено тука сега еден проект имав, словенски ракописи од Македонија во странски ракописни збирки. Некаде 820-830 ракописи, барем еден голем дел, скоро половината се пергаментни, кои што припаѓале на македонски цркви и манастири, а сега се чуваат во странство, во странски ракописни збирки.
Требаше 2016 да излезе таа книга, уште се мотка така нешто. Би требало сега наредните месеци да отпечатиме таа книга, дека е многу важна. Да не има и грамотата тука, или не? Има таа грамота што е Татко му што го завешто е јас, македонскиот цар. Не, тоа не сум дал тоа, ама тоа е една грамота со која се дават едни села. Дали Требиште се вика. Требиште и Джепиште, завештаем села, манастиру Хилендарско. Тоа е тоа. Тоа еве, тука и на Пресуде владичице наше Богородице вместо рекоми Хилендари. Еве го. Во време весото благочестиво Христо љубиво Ивана Кастриот, кој пипирга светаго Ѓоргија. Да. Значи тоа тие сум ги дал тука јас. Еве што направил Свети Климент Охридски црковна поезија. Тоа сум го, значи сум собрал сите дела на Свети Климент, преписи од тие дела и тука сум ги во оригинал сум ги издал. Свети Климент Охридски црковна поезија. Бугарите е многу тешко да променат политиката кон Македонија, со оглед на тоа што таму што од мали нозе, значи сопствените граѓани ги воспитуваат дека еве Македонија е бугарска, нема македонци, македонци се бугари, се фаќаат за некои божемни докази што не се докази. Ако на пример ти носат некое писмо дека од Прилеп, од црковната општина, пратиле до екзархот во Цариград, дека еве ние сме си бугари, пратете ни бугарски владика и така на тоа. Па таму бил свештеник од бугарски од екзархијата, таму имал некој настојателство кое што ја знаеле што сме или не знаеле и сега ќе им рече ние ќе напишеме тоа писмо, па подпишете се и ќе го испратиме во Цариград, да не испратат бугарски владик. Тоа се такви работи кои што не представуваат некои сериозни аргументи. Инаку би било добро да има разбирање, нели, меѓу Македонија, Република Македонија и Република Бугарија, со оглед на тоа што ние сме словенски народи, нели, со блиска историја, јазикот ни е близок, нели. Може тоа да се искористи како некоја појдовна основа, нели, да се подобрат односите, да има нормални односи. Меѓутоа, само во случај, нели, тие да не почитуваат, да не признаваат како македонци со своја историја, своја традиција и така натаму. Инаку, многу е тешко со нив да се успостават такви односи, бидејќи и ова што често се фалат дека еве ние сме први што ве признавме, нели, Република Македонија. Ама тоа не е во суштина, не е признавање. Тие признаваат, значи, држава, а народот е бугарски според нив. Што значи тие се признава втора бугарска држава на Балканот. Такво признавање, тоа не е признавање, нели? И така да многу е тешко со нив нешто да се направи. Многу се организирани и прават многу, нели, за да афирмираат некои такви, како да кажам, како митови некои. Митови и таа митологија се одржуваат и натаму. Можам да кажам, например, кога настана тие промените 1989-1990 година, татко ми беше тешко болен. И ми јави од целото, татко ти сака да се видите, нели, болен е човекот многу.
И тоа беше 90-та година. И јас сега се мислев дали да идам. Тие му убедуваат од таму дека не е опасно, никој нема ништо да ти направи, нели, дојди тука. И јас веќе им поверував, реков, тргнувам. И се качив на колата, отидов во Делчево. Делчево имам еден пријател, преспав кај него. Фактички не преспав, оти цела ноќ не спие. Тук само лежи, се мислев дали да одам, дали да не одам. И на крајот овој пријателот ме убедуваше, немој да одиш, немој. Јас тргнав и реков, одам. И со колата одам на границата и давам пасош. И овој што е полицајецот на границата гледа. Абе, каде отиваш ти, бе? Па викам, одам во родното село, татко ми е болен и сака човекот да го видам и тргнав да го видам болен, нели, татко и така. Отиде во она тамо, во канцеларијата кај што име. Еден час, значи, тамо не ми дават пасошот и не ме пуштат да продолжам. А тој се консултирал сигурно со тамо полиција, со главните тамо кои се во Благоевград. И најпосле ме пушти. Од другата страна ме чекаше шурата на сопругата, брат кој што живее во Благоевград. И тој оди пред мене, оти јас не знам ни патиштата тамо. И тој вели да одиме дома. Не, ведам, сами покажи за Симитли патот да излезам и ништо друго не ме интересира. И јас, значи, така брзо сум возел, во животот толку брзо не сум возел, само гледам на ретровизорот дали некој ме следи. И со таква брзина сум возел и кога дојдов во моето село, да поминам во наше земјиште, има еден мост на реката Места. Го поминав мостот и тогаш се ослободив, малку излегов така од колата и пак продолжив. И отидов, значи, таму татко ми почина по еден месец. Нели? И почнав веќе да одам таму. Да посетувам, па мајка ми сега е жива на 96 години. 96 години има. И одев таму да се гледам со блиските, нели? Меѓутоа еднаш се случи, од општината има таму полицаец. Моето село е големо село. Значи, може има некаде 700-800 куки, нели? Така да, има и еден полицаец има тамо и доаѓа, тропа на прозорецот кај нас тамо, се покажуваме. Вели, Георги, те бара тамо нешто во општината да идеш. Јас викам, шо е тоа, викам се во општината, кој ме бара мене? Одам тамо и ми покажува исто еден службеник, тамо една соба. Кога влегувам таму, 20 души седат и се представува дека се агенти од полицијата од Благоевград. И јас, што ми рекла така, се свртев назад и се излеков. И ми реков новие тамо во општината, друг пат, ако ме барате, ќе ме дадете со писмо. Кој ме бара, зошто ме бара и поради каква причина. Како така тука полицајци, да видите зошто агентура дошла тука. И овие многу се налутија. Тие изгледа агентите, кажала на тие нивните предпоставени. Тоа беше можеби некаде 92 година, 93 или како беше, ќе не сеќавам добро. Меѓутоа 1995 година. Одам јас во селото во сабота. Вечерта дојдоа на полиција, значи еден офицер и полицајци со джип и ми чита едно писмо, бидејќи не се пријавил во разлог во полицијата, треба да те екстрадираме, значи да те протераме. Наредба има од полицијата да те протераме. А тоа беше некаде околу 10 часот. Јас им велам, од 10 часот вечерта до 6 наутро никој не може да го некој апси или да го носи негде, тоа си е таков закон. Не, ние ќе те однесеме. И разбра некои мои роднини и се собра таму роднини пријатели. Јас се мислев што да направам и еден мој роднина, да не го кажам кој е тој роднина, велам Ванчо се вика,
Ванчо, така е, велам, ако одам, да одам и ти да дојдеш со мене. Ќе дојдеш со мене, оти тоа веќе стана 11-12, ночно време. Ќе дојдеш со мене и додека не ме видиш дека сам поминал границата од другата страна, нема да ме оставаш. Ако ме носат некаде во полиција или кај да било, еве тој ти е бројот на македонската амбасада во Софија, ќе се јавиш на амбасадорот, на амбасадата дека така и така и така, значи да се интервенира. И тргнавме со, вика, па јас па пиев сега, вика, ракија, вика. И тргнавме со неговата кола, до неговата кола, меѓутоа ја вози полицајецот од селото. И до него стои овој офицерот, значи од полицијата во Разлог, а ние со мојот роднина сме на задните седишта, во неговата кола. Меѓутоа, отпред оди еден джип со полицајци и озад еден джип со полицајци. И отидовме на предел. Предел бевме некаде околу 1 час од по ноќта. И сопреа таму, и 1 час нешто се моткат надвор, шушкаат, нели така, зборуваат по телефони, и овој мојот роднина се уплаши. Јас му реков, ти, викам, мисли како ангел спасител. Оти овие таква агентура во сред ноќ на предел нема луѓе ќе те отепаат и ќе речат, па тоа бегаше нешто, сакаше да избеге, нели, готово. И тој малку се уплаши и праша нашиот полицаец таму од селото, кој си е местен од селото. Абе, вика, Гошо, шо е работата? Вика, зошто не продолжуваме? Овој вели, чекаат од Благоевград, дејќи до тука завршува општината Разлог, од Благоевград полицијата да го преземат натамо. И дојде друга полиција од Разлог, од Благоевград, и не носе и ме однесува на границата. На границата тука Делчево кај што е. Однесува тамо и овој роднината ми носи торбата и оди со мене, значи, и викам, каде ми е пасушот? Ке ти го дадеме. И полицаец оди до ова, кај што е граничната линија. И вика, тоа натамо е ваша територија, еве ти го пасушот и оди. Добро, велам, ами, натамо е моето село, ова територија чие е? Јас сум од тамо, викам, тоа село. Ти многу знаеш, затоа така ти направиле. И ми удриле печат, црн печат, кој што значи опасен. И 5 години ми забранија да одам таму, 5 години. И кога дојдоме на нашата граница, овој нашиот полицаец вели, шо ти направиле, удриле печат тука, опасен, вика, протеран, екстрадиран, опасен. Вели, тоа веднаш дојдеш да го смениш овој пасошот, бидејќи ако патуваш некаде, ќе те сметаат или си терорист, или си некој трговец со оружје, или си кој знае што, значи опасен човек. Шо опасен си, не си воопшто опасен, само тоа што си македонец. Ако е тоа некоја опасност, значи опасен си. И, значи, дојдов тука и го сменив овој пасош. Меѓутоа 5 години, значи, не можев да отидам таму да видам мајка ми, на таа веќе беше и таа возрастна, нели? И сега малку се промениле работите. Значи не може сега да дојде некој полицаец да те апси, без да има некакви причини, нели? Бејќи се во таа Европска унија, најверојатно треба да внимаваат на тоа. Ама ми кажуваше Сингартиски на не знам колку луѓе што се потпишале за партијата, навечер на полноќ им доаѓала милиција, тоа се случува пред 2-3 години. Дома ги ваделе да одат да се потпишат уште 3 пати дека не се потпишуваат за Омилијан Темпирин. Го имам снимено тоа. Да. Тоа сега се случува пред 2-3 години. Не, па тоа е значи многу. На полноќ вика со джип доаѓа специјалци, го земаат, го носат у станица да се потпише, клекнат, легнат, станат на 3 начина дека не потпишува за Омилијан Темпирин. Да, бе, нема. Тешко тоа е. Сега се случува во Европска унија. Тешко е. Еве јас на пример заборев да кажам дека кога бев во Духовната академија. Значи, вие сега 46-та година културна автономија. 1956 година пленум комплетно промена на политиката кон македонците и Македонија.
1966 година јас бев студент во Софија, добив писмо од местната заедница, од кметството во моето село, во рок од 1 месец да дојдеш и да одиш во разлог во милицијата да си ја смениш личната карта. И отидов на личната карта, пишуваше тоа како паспорти ги вика тамо, личната карта пишува народност македонец, државјанство бугарско. И отидов јас тамо, значи тоа писмо да додеш да си го смениш личната карта. И отидов јас тамо во разлог, дадов таа старата лична карта и вика утре, вика 17 часот да дојдеш да си ја земеш новата. И одам јас утре 17 часот, ама тоа вика е после работното време. И јас земам од еден шалтер тамо како на пријавница. И гледам тамо пишува народност българин. Викам, извинете, ама јас во тие документите што беше напишал, јас сум македонец по народност, не сум българин. И вика, ако многу сакаш, вика, утре дојде, вика, кај овој началникот, разбери се со него. И јас цела ноќ не спиев, сега дали да одам, дали да не одам, викам да идам пак, викам тамо, па да ме фатат, пак да ме носат во затвор, да ме однесат, викам. По-добро е и реков, по-добро е да се кјутам и да терам натаму. И веќе пишуваше во личната карта народност българин, а не македонец. И јас кога одев, например, некаде на море, одам, да речеме, на одмор таму, сме оделе на Слънчев брег, Златни песи, таму по Бугарство, Черноморие, шо го викат. И таму треба да подпишеш некој како лист некој, таму пишува на народност. Јас пишувам народност македонец. Меѓутоа тамо на шалтерот вика, извини, ама тука пишува дека си българин. Абе тука пишува, ама друг го напишал. Тој што го напишал не ме прашал. Или јас сум му кажал дека сум македонец, тој напишал българин. Нели, еве такви некои ситуации со овие многу луѓе тогаш им сменија го овие. Секој кој пишуваше дека е македонец, значи сменија па овој личните карти и напишаа, значи без да те прашуваат. Никој не го интересира ти што мислиш, како се чувствуваш, тие си пишуваат и тоа.